Назад сме во студиото, почитувани гледачи. Го следите првиот телевизиски дуел меѓу лидерите на власта и опозицијата, Ковачевски и Мицковски. Ни преостанува третиот и последен дел од оваа телевизиска дебата. Ќе биде посветен на реалните проблеми на граѓаните, на корупцијата, животниот стандард и се разбира на крајот за политичката разврска што не очекува на изборите на 24 април и 8 мај. Господине Ковачевски, извинете, овој дел го почнуваме со вас. За најголем дел од граѓаните проблем број 1 во државата според анкетите е корупцијата. Минатата година најголемите критики и од Европската комисија и од организациите меѓународни и домашни што се занимаваат со борбата против корупцијата беа измените на кривичниот законник. Дали се уште сметате дека постапивте правилно што ги донесовте? Прво, во однос на борбата против корупцијата и владењето на правото, јас сум свесен дека граѓаните се незадоволни. И на влезот во ова студио, пред почетокот, дадов изјава за вашите вести и кажав, ако некој во ова студио е одговорен, тогаш јас сум одговорен. Бидејќи нема кој друг да биде одговорен. Ние сме на власт 7 години, од тие 7 години јас сум 2 години премиер. И ако некој може да биде одговорен, тогаш јас сум одговорен. Дали можеше да се направи повеќе? Да. Дали мораше да се направи повеќе? Да. Кога зборуваме во однос на судството, во однос на борбата против корупцијата, исто така мора да нотираме и дека ние напреднавме 9 места на извештајот на Transparency International во годината на мојот мандат, за 9 места на листата на земји во борба против корупција. Дали е тоа доволно? Не е доволно. Оно што мора да обезбедиме е комплетно независно судство, комплетно независно професионално функционирање на судскиот совет и независно функционирање на обвинителскиот совет. Затоа, јас бев еден од главните иницијатори, односно иницијатор, да имаме независно оценување на состојбите во нашиот судски совет. И тоа се случи преку оценската мисија на Европската Унија, која што комплет целата е дел од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Еве ја тука. 40 мерки. Точно да се знае како се бира судски совет, точно да се знае кој може да биде член, начин на избор, мандат трајање, колка во мнозинство е потребно, што е тоа истакнат правник, бидејќи денес стои дефиниција истакнат правник, без да се објасни што е тоа истакнат правник. Јас немав доволно време во мандатот од 2 години, со сите кризи кои што постоја, единствено се посветам на тоа прашање. Но ова и целосен ветинг, значи целосен ветинг, кој што беше спречен од страна на комесар во Европската Унија, кога прв пат беше поставен, да се спроведе во државата. Добро. Во однос на измерите во кривишниот закон, таму има два елементи. Доколку ми дозволи господинот Мицковски. Да, слободно. Прво, конфискација на имот, кој што е нелегално стекнат. И ја не велам конфискација, исто го кажи председателот Пендаровски вчера. Не конфискација сега само што се случило. Од 90-та година наваму да видиме. Е како тоа? Кој што стекнал? Се може да се провери во управа за приходи. Се може да се провери. Па после како тие влијанија се користени. Ветинг не само во правосудството, туку и во другите органи. Проценка и оценка кој која функција може да извршува. Тоа е правено во нашите сосени држави. И даде резултат. Траеше повеќе време и ќе трае повеќе време, меѓутоа ќе даде резултат за да имаме неселективно судство без никакви влијанија од страна, каде што интегритетот на личностите внатре во системот ќе биде на највисоко ниво. Бидејќи ние не можеме да кажеме дека во еден систем се не чини. Сигурно дека таму има професионалци кои што се извршуваат својата работа како што треба. Има некои кои треба да се унапредат, меѓутоа има некои кои што не заслужуваат да бидат во одговорите директно на прашањето, ама веројатно во текот на дебатата околу ова прашање, да. Господин Мицковски, што вие конкретно планирате да преземете во првите 100 дена доколку бидете во опозиција да формирате владата? Постојано обвинувате СДСМ и ДУИ за многу афери, за корупција, за разни работи, но тоа го прави секоја опозиција кај нас овие 30 години се додека дојде на власт, кога дојде на власт, да не заврши како Бројчаникот на Триумфална. Видете, Гоце, ние покажавме како политичка партија дека сме различни од тоа што е СДСМ, ДУИ коалицијата.
И тоа го покажавме на еден многу директен начин, а тоа е преку работата на мнозинство градоначалници и локална самоуправа на ниво на Македонија. Ние имаме повеќе од 2,5 години луѓе кои што управуваат со општините, луѓе кои што управуваат со јавните предпријатија, кои што се први, би рекол, на удар на јавноста, бидејќи ти има директен дневен контакт со со јавноста, со граѓаните. Ние немаме реално, немаме ниту еден сомнеш за сторен криминал и корупција, додека за владени функционери ние имаме таков сторен таков сомнеш за сторен криминал и корупција на дневносно. И затоа криминалот и корупцијата во Македонија се на пандемиски размери. Би рекол дека се на пандемиски размери и од тие причини довербата во судството и обвинителството е едноцифрена. Зборам довербата на граѓаните и се мери со индекс 2, 3, 4, 5%. И тоа не го кажувам јас, тоа го кажува јасно Стејт департментот во својот извештај, тоа го кажува Европската комисија во својот извештај, тоа го кажуваат германските стопанственици присутни во Македонија во својот извештај и впрочем тоа го кажува бизнис заедницата и на крај основниот суверен тоа се граѓаните преку мерење на јавното мислење. Ја споменавме Transparency International, да, ние сега се ноѓаме на 80 и некое место, но во времето на режимот, како што зборува Ковачевски и некои други првенци од СДСМ, бевме 600, 61, 62, бевме многу подобро пласирани од 90% држави во региона. Денеска сме 20-30 места подолу на скалата, која што го мери индексот за перцепција на степенот на криминал и корупција, односно скалата на Transparency International, која што е многу важна, кога инвеститорите носат одлука дали да инвестираат или да не инвестираат. И конечно на крај да не ложам, да не одземам време, што би направиле? Прво што ќе направиме, распуштање на судскиот совет и советот на јавни обвинители. Сакаме тоа да биде независно тело, да биде независно од политичарите, од владата, од претседателот, од парламентот, измени законски со кои што обвинителите во апелациските подрачја, судиите ќе си ги изберат своите представници на директни избори, владата ќе овозможи независен буџет и ќе прави оверсайт, односно наблюдување на работата на овие две независни тела. Тоа е суштината. Се додека парламентот бира, се додека претседателот предлага и така натаму, не можеме да имаме тела кои што ќе бидат независни, ќе бираат суди и обвинители по заслуга и тие ќе обвинуваат и судат според закон. Повелете Ковачевски. Во однос на пристапот кон борбата против корупцијата, мислам дека ВМРО-ДПМНЕ има најмалку право да збори. Бидејќи има разлика во времето на владење на СДСМ и во времето на владење на ВМРО-ДПМНЕ. Зошто има? Бидејќи требаше ВМРО да не биде на власт за да се види што се е правено. Медиуми никој не смееше ништо да каже. Сите институции затворени под контрола. Во овие 7 години има неселективност во постапувањето. И мене не ми е се едно кога ќе видам членови на партијата кои што завршуваат на суд и во затвор. Меѓутоа тоа значи дека има неселективност. Дали е таа доволна? Сметам дека не е доволна. Затвор не знам дали има некој. Имаше. Имаше. Ја не знам која, но е имало. Имаше, меѓутоа тоа е одлука на судиите. Ја не сум судија. Јас од прв ден кажав дека нема да имам никаков контакт ниту со суди, ниту со обвинители, ниту со било која инстанца во правосудните органи. И тоа било кого да прашате, ќе ви го кажат, освен со председател на Уставен суд, со кого што морам да имам состаноци, со задоволство во рамки на законски и уставни надлежности како председател на влада. Со ниту еден друг, ниту еден состанок. И сметам дека така треба. Не мешање на политиката во правосудството. Кога зборуваме за начинот како да се стигне до таму, ја не се согласувам со целосни распуштања. Бидејќи целосни распуштања на крај до што доведуваат? Да вие изберете пак нешто што ви одговара на вас. И затоа треба да има механизми, кои што механизми ќе овозможат учество и на граѓанскиот сектор, и на експертската фела, и да бидат изберени јавно оние кои што се најдобри. Пример, изборот на Државна комисија за спречување на корупција, изборот на директор на ОТА и така натаму. Овде има цел документ со 40 мерки. Јас го имам ова побарано. 40 мерки на англиски е документот. Го има преведено и на македонски. Се ова е во програмата на СДСМ. Неселективност во борбата против корупцијата. И кога сме во однос на тоа кој е безгрешен, нема безгрешни. Јас не го обвинувам господинот Мицковски.
Меѓутоа и неговите градоначалници не се безгрешни. Вие имате една општина купува машина за за хоризонтално обележување на улица за 50.000 евра градоначалникот ВМРО. Втора општина градоначалникот ВМРО која што купува иста таква машина за 40.000 евра и трета општина каде што е од СДСМ градоначалник ја купува за 18.000. Добро, добро. Не може да е тоа така. Е сега ќе дадем одговор на сите три тези. На ќе почнеме од последната. Во услови на скоро 7 години власт, во услови на еден министер за внатрешни работи, 8 години од техничката влада, јас сум убеден во актуирано винителство и судство вакво какво што е, јас сум убеден, Ковачевски, дека ако имаше 1 милиметар прекршок од било кој, поврзано со машините, кој што вие ги споменувате, денеска тие луѓе ќе беа во притвор. Нема, затоа што вие манипулирате и се обидувате во политичкото мучуриште во кое што тонете да не повлечете сите. Нема да успеете. Затоа што тие луѓе се чесни. И затоа што тие луѓе се чесни, има перцепција за граѓаните, дека од граѓаните дека се чесни, дека не се вовлечени во било каков основан сомнеш за сторен криминал. Додека, морате да признаете, на дневна основа, по медиумите јасно се гледаат каде постои основа сомнеша, некаде богами докази за криминал кој што го прават владени функционери. И тука немаме никаква дилема. Втората теза. Јас никаде не реков дека ќе ги распуштиме за да ние ги избереме. Не ме следите најверојатно додека зборувам. Самите да си се изберат. Обвинителите да си го изберат советот на обвинители, апелациските подрече да се ги изберат обвинителите кои што ќе бидат дел од тој совет за обвинители. Судиите сами да се го изберат советот на суди. Не да даваме ние политичарите, не председателот, не парламентот да ги гласа. Тие да се изберат. Ние да има возможиме буџет независен и за тоа на времето со вашиот претходник преговаравме, разговаравме како можна мерка да имаме на вистина независно судство и обвинителство, а ние политичарите да вршиме надзор на работата да нема некакви злоупотреби. Тоа е тезата. И сега јас зборувам за избор инхаус кој што доаѓа директно од базата. Вие велите не, нема така да биде, најдобрите и така натаму, но истовремено велите ќе направите целосен ветинг. Ветинг на сите ќе направите. Истовремено ние пак велиме нема потреба од ветинг. Ние си имаме супер закон. Супер перфектен закон имаме. Само треба да ги поврземе трите бази на податоци. Ова што вие го кажавте, што го кажал и Пендаровски, не сум го следел. Ајде вие и јас сум инженер, вие сте економиста, па и да погрешиме нема да ни земат за зло, ама тој е правник, знае дека проверката од 90-та па наваму и конфискација е спротивна на уставот. Не верувам дека баш така го кажал, но ајде еве нека биде така кажано. Да ги поврземе базите на управата за јавни приходи, да видат, еве не Ковачевски, Мицковски, колку заработил, колку платил данок, да видиме во централниот регистар што поседува Мицковски. Фирми, удели и така натаму, централи, нецентрали. Слушнавте звукот, дека истече време. Да, и недвижен имот. Да видиме дали тоа соодвествува. Ако не соодвествува, тогаш треба да бараме потекло на тој капитал, да видиме од каде. Можда Мицковски има богата баба, дедо од некаде па наследил. Ако нема, тоа се поставува прашањето како вие го стекнавте. Ако немате доказ, 70% тековниот закон дозволува да се конфискува. Тогаш се согласуваме дека треба да биде многу порано направена проверката, а не само во последни неколку години, за да се види кој, што, како стекнал, дека на крајот влијанието во општеството и влијанието во правосудството не е само од политичарите. И бизнис заедницата влие. Политичарите ги носат одлуките и добро е ако успеете да постигнете некаков консензус. И бизнис заедницата влие во судството и правосудството. Да се и медиумите влијаат во борбата против корупцијата. И медиумите влијаат во правосудството. Медиумите може би најмногу придонесуваат во таа борба против корупцијата. Интероперабилноста е исто така дел од нашата програма. Таа е веќе и започната. Не се одвива на најдобар начин, затоа имаше промени во структурата на луѓето кои што управуваат. Таа е финансирана од Соединетите Американски држави. И има уште една работа, сите ние се повикуваме на Соединетите Американски држави. Стратешкото партнерство со Европска унија и така натаму. Поднесен е закон во собранието. За закон за рестриктивни мерки. Зошто ВМРО-ДПМНЕ го блокира?
Зошто пратеникот Антонио Милошовски не го стави на усвојување на Собраниската комисија? Јас како председател на влада го подпишав и го пратив. Потоа имаше некои перипетии. Го враќа, па го менува со новиот технички премиер, на крајот па отиде во собрание. Зошто не го стави на комисијска расправа? Нели партнери ни се студентите американски држави? Што се овозможува со тоа? Со тоа се овозможува лица кои што се санкционирани врз основа на докази обезбедени од страна на органите на студентите американски држави да бидат доказите достапни низ судска процедура, тоа е законот, не низ владина процедура, туку низ судска процедура, да бидат процесуирани во македонското правосудство. Јас таков закон поднесов. Тој закон заглави на Комисија за надворешни работи, која што ја води пратеникот Антонио Милошовски. И он не ги кажува причините зошто го блокира. Добро, господине. Да дадеме одговор, бидејќи ги замеша нашите стратешки партнери, Соединетите Американски држави Ковачевски. Еве, јас ке му го поставам прашањето, зошто тој закон, исто како што ги понесовте законите за Бехтел, односно коридорите 8 и 10, не го понесовте со европско знаме. Еве, ако толку вие се грижевте овој закон да помине, зошто не му ставивте европско знаме? Истиот закон, за 2-3 дена ке се поминеше, секе се беше нормално, и немаше потреба сега да го обвинувате Милошовски. Немаше потреба. Милошовски е прав. Не, не го обвинив. Кажав дека не го ставал. Еве сега го обвинувате дека го блокира, како не го обвинува. Го блокира точно. Е па сега го обвинувате или не? Па ако блокирање е позитивна работа, тогаш не значи, го обвинувам. Го обвинувате, така? Е сега, бидејќи го обвинувате Милошовски, да ви дадам одговор. Милошовски за разлика од мене и вас е правник. И тоа прилично вешт правник. И тој ја слуша фелата што збори. А фелата, правни еминентни професори излегоа и кажа многу работи различни од ова што вие тврдите дека сте го подпишале. Сега се поставува прашањето. Дали фелата, редовни професори на правниот факултет, кривичари, не ја зборуваат вистината или може би вие не знаете што сте подпишале? Треба сега да видиме да заклучиме. Затоа што Милошовски треба да му помогнеме. Сега додуша веќе заврши парламентот, но новиот парламентарен состав ќе има повторно таква можност. И конечно на крај, не треба на Соединените Американски држави да ни кажат кој е, како е, што е и така натаму, за кого има докази или нема. Се додека бираме обвинители, и судии, кои што на врат им стојат роднини на политички мокници, ние нема да имаме независно обвинителство и судство. Затоа внимавајте кога посакувате да не ги повредите чувствата на вашиот коалиционен партнер Демократската унија за интеграција, да не ви се налутат, па потоа да не добиете поддршка вториот круг председателски избори. И на крај, амбасадорот, представникот на Соединетите Американски држави Ковачевски рече, тука сме, никој не побарал да му ги дадеме доказите. Еве, ајде заедно да го повикаме јавниот обвинител, новиот, овој што го избравте сега, да ги побара доказите. Да видиме што е тоа што ни го нудат нашите стратешки партнери и да најдеме решение. Така систематски се решаваат работите. Се остана тоа е политиканство. Да одговорите и да затвориме темата, да. Значи, прво тој закон, бидејќи имаше за него неколку од исти центри пласирани информации, односно дезинформации, дека не бил усогласен со одредени... И министерот беше против лога. Комплетно беше усогласен. Со подпишани писма за усогласеност. И како таков е пратен во собрание. Врвниот правник Антонио Милошовски. Сме го чуле како нарачува лустрација за невин човек и умре човекот. Тоа е врвниот правник Антонио Милошовски. Видете, мислам, не го обвинувам. Он обвинет е за тоа. Немам што да го обвинувам. Па не би рекол. Што би го обвинувам? Што да не рече? Како не било обвинет? Со измените на кривичниот закон. Умре човекот заради тоа што му нарача лустрација. Па има ли полошо тоа? Не. Името на душа ќе го носи цел живот. Ама господине Ковачевски, видете, сега го спуштате нивото на дебата. Добре, не го спомнувам веќе тоа што го правил Антонио Милошовски. Споменувате човек кој што не е тука со нас на маса, тоа е исто како да ви кажат вас дека вие немате право сега да зборувате за ова бидејќи сте дезертирале да бидете војник. Немојте така да го спуштате ова ниво. Човекот не е со нас на маса. Второ, не сте упатен. Вистината е поинаква. Он е ослободен, а застарено е делото за другите кои што се делат тој случај. Треба јасно да ги гледате фактите. Немојте да растурате пердови. Сега стратегијата е растури пердови, па да ги собираме. Немојте, човекот прво не е тука.
Добро. Цела јавност можеше тоа да го слуша, така да. Добро, ама сега. Одиме понатаму со следната тема, ни економијата и животниот стандард. Тука граѓаните имаат најмногу прилика да ве слушаат од вашите конвенции, промоции, митинзи во следните неколку недели, ќе имаат уште повеќе прилика да ги слушаат вашите проекти. Господине Мицковски, ова тема ја почнувам со вас. Вие ветувате линарно зголемување на пензиите 5000 денари за пензионерите. Тоа беше една дебата која траеше повеќе месеци, имаше и протести. Направив некоја математика проста, тоа доаѓа околу 24-25 милиони евра плюс од буџетот за да се зголемат пензиите толку. Тоа е на годишно ниво околу 300 милиони евра. Од каде ќе ги обезбедите тие пари? Дали може да се обезбедат, а да не се зголемува јавниот долг при тоа? Апсолутно. Тоа што го ветуваме, тоа ќе го исполниме. Дека во рокот една година, од формирањето на новата влада, пензиите ќе бидат линеарно зголемени за 5000 денари на сите пензионери. И ова што го зборуваме и што го ветуваме, ќе го оствариме. Да немате дилема. Да немате дилема. Направивме и проекција, од каде и како тоа ќе го решиме. И цениме дека заслужуваат тие луѓе да имаат таква пензија. Цениме дека сега состојбата на пензионерите е алармантна и многу тешка. Секогаш кога СДСМ е на власт, вклучувајќи го на период на првите влади на СДСМ, кога им беа закинати тие 8%, па мора владите на ВМРО ДПМН да ги враќат и така натаму, пензионерите се некако на удар на владата на СДСМ. До сега, сакам да знаете, просечната пензија, еве конкретно во 2024-та, споредено со просечната плата во владата на СДСМ е некаде околу 54%. За да бидат пензионерите задоволни, таа треба да бидат прилика 60%. Така е по теорија и по пракса. Во времето на владата на ВМРО ДПМН, таа беше 64%. Парите од каде? Па видете, само од непродуктивните трошења, само од трансферите кои што оваа влада на СДСМ и ДУИ ги прави, со криминалот и сивата економија, кои што се трейдмарк за оваа влада, кои што практично представуваат нивно второ ја, со нивното намалување и решавање, а имаме начин како тоа да го намалиме, ќе ги обезбедиме тие милиарда и 200 милиони за 4 годишен мандат. И да бидат спокојни пензионерите, го имаат мојот збор и тоа ќе се случи. Добро. Господин Кочевски, вие ветувате минимална пензија. Правилно. Јас бев премиер во веројатно најтешките две години по Втората светска војна од економски аспект. Значи, веднаш по завршување на здравствена пандемија, кога бев заменик министер за финансии, две години, и енергетска криза почеток, и во рокот 25 дена почеток на војна во Украина. И тоа направи комплетна дисторзија на економскиот систем во Европа, па и во светот. И како економист, меѓутоа и како социјалдемократ, знаев што треба да се прави. Прво мораше да обезбедиме доволно средства за најранливите категории на граѓани. Знаевме дека ќе има зголемена инфлација, бидејќи во услови на војна, постпандемично, секогаш има поголеми стапки на инфлација, кои на европско ниво достигна до 20%, колку што беше и кај нас. Дека мораме да имаме антикризни мерки. И при тоа, да ги зголемиме и платите, и пензиите. И тоа и го направи. Јас знам дека на луѓето не им е лесно. Знам дека денес имаме пензионери кои едва врзуваат крај со крај. Знам дека има родители кои ќе легнат гладни, за да утре имаат денар повеќе, да им дадат на своите деца. Мене се тоа ми е јасно. Но ние ги зголемивме, просечната плата ја зголемивме за 50% во однос на она што беше во 2016. Минималната плата од 10.000 денари стана 22.500 денари. Пензиите ги зголемивме за 50% и обезбедивме најголеми пакети на антикризни мерки во однос на сите земји во регионот според Светската банка. И според оценката на Виенскиот институт, економски, престижен институт, единствено Северна Македонија успеа да го зголеми стандардот на своите граѓани на реална основа во однос на сите други земји во Источна Европа. Тоа не е моја оценка, тоа е оценка на Виенскиот институт. Е, сега,
да видиме вистинската вистина. Просечниот раст на бруто домашниот производ како резултат на оваа политика, која што ја кажува Ковачевски, изминати во 6 години, 17-23, е 1,2%. Толку е отприлика или во тотал 10%, кумулативно, кога гледаме целиот период. Просечниот раст, Ковачевски, во периодот на владите на ВМРО ДПМНЕ, 17-16, отприлика, бидејќи 6-та или пола владата на Бучковски, пола владата на Груевски, 17-та исто така пола е техничката влада на Димитриев, половина е владата на Заев, затоа велам 7-ма, 16-та. Тие се отприлика чисти влади. Е 3,5%. Или во тотал 35% кумулативно, ако сето тоа го гледаме. Тоа се ефектите. Зборуваме за платата. Ајде да зборуваме за платата, пошто сте економист, вашиот предходник ми држеше лекции по економија, еве сега предпоставаме и вие сакате да држите лекции по економија, ајде да зборуваме за вистинските параметри. Не да зборуваме номинално колку е зголемена платата, туку да видиме колку таа плата вреди реално која ќе ја вклучиме инфлацијата. И јас за тоа се спремив, бидејќи не сум толку вешт како вас економист, па еве ми подготвија бројки и лично јас седнав и ги анализирав. 2006 година, Ковачевски, минимална пензија 65 евра. 2016 година 137 евра. 2023 204. По периодот од 2006 до 2016 пензијата е зголемена за 110 евра бруто, каде што не е вклучена инфлацијата, а во 2017-23 пензијата е зголемена за 48 евра. Ако ја вклучиме инфлацијата, Ковачевски, реалниот пораст на пензиите во периодот 6-16 е 72 евра, а во периодот 17-23 е 10 евра. 7 пати е разликата. И можам и за другите параметри да ви зборам, и за просечната пензија и просечната исплатена нето плата. Сакав само овој графикон да го видите. Ова е животниот стандард во Македонија. Спореден со оној во Европската Унија. Еве ги со сино се периодите на владите на СДСМ, со црвено се периодот на владата на ВМРО ДПМНЕ. Периодот 2006-2016. Од, речи си, 30% на 37. Владата на СДСМ не мрднала. Од 36,2 на 36,9. За 4 милиарди го зголемија јавниот долг. Точно 4 милиарди евра го зголемија јавниот долг. Еве и оваа крива. Добро. Точно за 4 милиарди евра. Прво таа табела. Добро, да завршуваме, да. Не, уште репицирате да завршуваме, да. Не истекува времето, уште не Прво ја не сум дојден овде да држам предавања по економија, тоа на факултет се прави. Јас кажав дека на граѓаните им е тешко. Меѓутоа јас се обврзав. Прво ден кога дојдов за председател на влада Скопје немаше парно грејење. И работевме да доби и доби. Можеше да има ценовен шок на цената на електрична енергија. И тоа не дозволивме да се случи. 90% беше субвенционирана цената на електрична енергија. Се зголеми производството на електрична енергија. Кај платите? Минималната плата е неколкукратно зголемена во мојот мандат во однос на 2016. Во тоа време, не ми треба на мене табели, во тоа време требало 4 минимални плати за да се покрие, за да се покрие една потрошувачка кошничка. Денес, прв пат, една просечна и една минимална плата покриваат потрошувачка кошничка. Зошто? Видите, ние имаме највисоко историско ниво на просечна плата од 40.000 денари. Еднаш, господинот Мицковски ме сликовито објаснуваше околу бурек економија. Тој ви со бурек економија да е. И јас пресметав, во 2016 година, со минимална плата може да се купат 220 буреци, сега со минимална плата може да се купат 320 буреци, четвртини. Така да, економските бројки, кога збориме кај задолжувањето, ние во мандатот во најголема криза вративме 1,3 милиарда евра евроврзници земени 14, 15, 16. Знаете зашто беа искористени тие? За Скопје 2014. Знаете каков економски раст предизвика? Никаков. Зошто? Бидејќи беше стиропар, споменици, жални врби, ништо друго.
неколку работи, јас не сум така вешт како господинот Ковачевски, јас сепак сино сам добро, добро, бројки. Само да, ве молам да побрзате да ги прешувам. Европразниците земени во владата кога е правен проектот 2014-та, на кој што, повторно ќе го подсетам, господин Ковачевски аплаудираше на дел од објектите кога беше присутен на отварањето на истите. Еве ги во владата на СДСМ и ќе ве подсетам оваа последната од 500 милиони евра. Плативме околу 16 милиони евра по висока камата затоа што тогашниот министер за правда, господин Тупанчевски, не сакаше да ги подпише документите, па моравме и затоа нема никаква одговорност сега за сега. Но не се знае што ќе се случи со некој една влада. Господин Ковачевски, повторно ја со бројките, простете. 2006-та, просечна плата 220 евра. 16-та, 363. 2023-та, 595. Кумулативен реален раст во проценти. 2016-2006-та, кумулативен реален раст на просечна плата во владата на ВМРО-ДПМНЕ 35%. Кумулативен реален раст на просечна нето плата во владата на СДСМ 17-23 21%. 1,7 спрема 1. Да, граѓаните знаат најдобро услови, да како живеат. Е, на економска криза, не, сега, сега, ама, ја да кажам ама, што. Ама не дозаврши мислата. Во услови на економска криза. Ама можете значи, за услови на економска криза. Пак имаме до савали да зборувате. Значи во услови на економска криза. Во услови на економска криза. Ние сме обезбедиле 2,6 милиарди евра поддршка за граѓаните, најранливите категории. И тоа не е точно. За стопанството. И тоа не е заштитивме 80.000 работни места кои што денес функционираат. Нема да се согласите. Ја намаливме невработеноста од 25% од 2016-та на 12,8 историски најмала и сега ветуваме повторно зголемување на пензиите добро. И повторно зголемување на граѓаните најдобро знаат како живеат, како живееле. Иначе ова се графиконите со црвено е реалниот пораст на просечната плата во времето на владата на ВМРДПМ, ова со сино е на СДСМ. Еве, јас ќе му ги подарам овие на господинот Ковачевски. Не ми ги треба, ги имаме. Земете ги за секој случај, може ќе притреба за предавање. Не ми ги треба, имаме се. Добро, добро, ќе сочувам. Добро, имам ја само подобро ги баратам. Е, сега доаѓаме до суштината, тоа е според сите економисти, а тоа треба да го потврди го, вклучително и Виенскиот институт, вклучително и Светска банка и ММФ, кризите кои што беа во 2008-та и кризата во 2012-та, по економијата светска има многу по-девастирачки ефект неголи сето ова кое што го спомена господинот Ковачевски. И за тоа се согласни сите светски економисти. И предпоставувам, тоа е дел од вашите може предавања. Да е согласен вашиот главен советник, кој што пак го гледаме актуелен, Зоран Ставревски, веројатно со него може да се сложи и професорот Славевски, кој што го почитувам како професор. Меѓутоа, неспоредливи се здравствената пандемија и веднаш војната по неа со финансиската криза од падот на финансиските пазари во Соединетите Американски држави и ефектите врз македонската економија во тоа време. Незначителни. Добро. Значи може добро. Емпириски да ги земеме бројките. Кое е влијанието на банкротот на Lehman Brothers и на другите банки во Америка во 2008 година, врз македонската економија и врз Европа, визави врз основа на она, три пати ја бутавте вие владата, па не успеавте. Не се секирајте, цврста е мојата влада. Цврста е мојата влада. На 8 мај, цврста е, таму е. Во СДСМ, не сте таму. Сум оставил ја таму цврст човек, Бојан Маричиш, прв вице-премиер, така да, не се секирајте. Јас па мислев други технички премиер, Джафери, така го навредувате Джафери. Добро, е одлично, увертираше ова по последната тема, меѓуетничките односи и политичката разврска што ја очекуваме. Нема, само да прецизираме уште малце околу делот на економијата. Ама господин Мицкоски нема да се разберете. Значи, не, да само една реченица да додадам. Во право е кога вели господинот Ковачевски дека ефектите во македонската економија во должничко-доверителската криза и финансиската криза се помали отколку сега, затоа што тогаш бевме фронт ранери, сега сме назад. Јас зборувам во светски рамки. И светските економисти, не зборувам за луѓето кои што даги цена ми се дел од моето обкружување, како Зоран Ставревски, како Трајко Славевски и останатите, кои што вие ги споменавте и тие што не ги споменавте, како Маја, како Горде и така натаму. Тим на луѓе кои што се брилјантни, еве јас ке ви кажам, брилјантни,
и ќе бидат тие кои што ќе водат економијата напред и повторно ќе бидеме фронт ранери и ќе бидеме први повторно, а не сега на дното. Гледайте, прво, ја последните што ги споменав не би ги ставил во група на еден од 20-та први што ги спомнате, бидејќи тој беше фронт ранер во нешто друго. Па неговиот фронт ранер заврши во Европска унија. И денес го гледаме, па инженеринзи дека прави со медиуми, анкети и така натаму, меѓутоа не ќе да отворам таа тема, нека си отвараат новинари. Јас сакам да заклучам нешто, дека економскиот тим во владата многу напорно работеше. Значи, многу напорно работеше. Работевме низ инклузивен процес и со Сојузот на Сдруженија на пензионери, и со Стопанските комори, и со синдикатите, и обезбедивме методологии за постојан раст и на платите, и на пензиите, според методологии кои што се светски признаени, и заради тоа имаме реален раст и на пензиите, и на платите време во кампањата на најголема криза. На широко да ги дали е доволно, вашите не е доволно, вашите треба мерки. Уште повеќе. Да, да привршуваме дебатата, како што реков, меѓуетничките односи и пред и постизборните коалиции се последниот дел од оваа дебата. Господине Ковачевски, ако не се лажам, редот за поставување прашање е кон вас. Едно општество за сите беше проект на СДСМ која дојде на власт, но поделбите по етнички линии и натаму се присутни на политичко ниво. На СДСМ му забележува дека е во подредена улога на ДУИ. Дали доколку повторно бидете во прилика да формирате влада, планирате нешто да промените во односот кон коалициониот партнер или ќе терате, како што рече Ахмети, како до сега? Прво, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија докажа и покажа дека е политичка партија која знае да ги цени и да ги унапредува мултиетничките односи во државата. И ние тоа сме го докажале и преку начинот на функционирање на нашата партија, и преку застапеноста на Социјалдемократскиот сојуз и на пратеничките листи, и на градоначалнички листи, и во владата. Ние имаме коносител во изборна единица 2 Фат Прибитичи, коносител во изборна единица 6 Агрон Демири, председател на студентското собрание на Штуловиот универзитет, кој што ќе биде одличен пратеник во македонското собрание после 8 мај, Мухамед Кадриов во изборна единица 3 и така натаму, да не ги дадам сите. И мултиетничките односи кај нас се императив за функционирање на државата. Вие гледате дека 7 години откако СДСМ е на власт, ние немаме никакви мултиетнички тензии. Значи, го обленете ТАЙМК или било кој меѓуетнички тензии, било кој агрегатор, ќе видите дека во првите 10 вести такво нешто не можете да најдете. Дали дел од политичките партии се однесуваа несоодветно на праксата на добро политичко однесување, да. И сметам дека Демократската унија за интеграција не се однесуваше на начин на кој што треба да се однесува. Односно, поедини функционери кои што ја представуваат политичката партија во владата. Меѓутоа, во исто време, ја мора да кажам дека и представници на таа политичка партија напорно работеа и во економските ресори, и во други ресори на правење на антикризни мерки. Ја не можам да кажам дека Фатмир Бесими не бил министер кој што работеше денонојшно заедно со Фатмир Битичи на антикризните мерки и Јована Тренчевска. Но од друга страна, кога некој ќе земе да игра фудбал во својата канцеларија, како например Артан Груби, тогаш народот мисли дека овие ништо не прават. Следниот мандат, не само што тоа нема да биде случај, туку односите ќе бидат поставени на многу по-друга основа во однос на однесувањето и застапеноста во една таква влада. Дали само ДУИ ви е опција или опција ви си е албанската опозиција? Значи, прво, вие знаете дека ние имаме многу јасна политичка платформа. И ние коалицираме со политички партии кои што застапуваат многу јасна визија за Европска Македонија. И гледате дека јас додека ја воде владата, покрај ДУИ во неја учествува и други политички партии. Учествуваше во еден период Алтернатива, во друг период учествуваше и Алијанса за албанците. И секогаш соработката беше на основа на европските интеграции на државата и продолжување на процесите. И ви од мене не може да чуете лош збор за некој кој што добро се извршувал својата работа. Пример, често пати можете да ме чуете дека имам пофолни зборови за министерот Азир Алију, затоа што се работи, например, за врвен стручњак кој што ги подготви
Финално, реформските закони во јавната администрација, реформските закони во законот за работни односи и така натаму, и кои што се поднесени во собранието. Добро. Господин Мицковски, бие и деновиве говоревте многу за тоа дека е време Дуи да оди во опозиција. Дали од ова можеме да извлечеме заклучок дека нема никаква шанса да правите коалиција со нив после избори? Видете, јас често пати бев засрамен на тоа како СДСМ како главен измејкер се однесуваше кон Демократската унија за интеграција изминативе, речиси, 7 години во владата. И тоа ме болеше. И се чудев и си го поставував прашањето, впрочем, што е тоа што ги натера СДСМ од државотворна партија, од партија стожерна во раните 90-ти, да се претворат во измекер на Али Ахмет и Јартан Груби. Како опозиционер би требало да се радувате, ако... Па не се радував, не се радував, нити па сега. Но сега, после ова што го кажа Ковачевски, ми е јасно. Ми е јасно, но еве, тој сега се закани жестоко, дека во следниот мандат, што ќе го помине како опозиција, ќе немало да дозволи фудбалчиња и целокупната критика кон работењето на Демократската унија за интеграција се сведува на играњето фудбалче Картан Груби во кабинетот. Кога не би било трагично, би било смешно. Замислете сега човекот кој што беше премиер, кога се случуваше случајот со Равија, каде роднини на политички мокници негови коалициони партнери купуваа имоти по Македонија, кога се случуваа безброј други скандали, ви зборува дека во следниот мандат, кој ќе повторам, ќе го поминат како тешка опозиција, ќе видат тие што ние нив ќе им направи. Ништо нема да им направи. Ништо. Од мачиња лавови не бива. Тоа треба сите да го знаат. Денот по утрото се познава. Ништо нема да направи. Само може да продолжат да бидат измекери. И затоа народот нема да дозволи. И затоа народот и на 24 април, и на 8 мај ќе даде јасен одговор. Што е ставот на ВМРО? Ставот на ВМРО е дека треба да одговараат луѓето од Дуи кои што 20 години ја понижуваат, пљачкаат и застрамуваат Македонија. Тоа е ставот на ВМРО. И редно време е СДСМ да замине во опозиција. И од опозиција во следните 12-16 години, ако обстои на политичката сцена, да се реформира, да дојдат нови вистински прогресивни сили, луѓе кои што се љубат татковината, да бидат компетитивни. Со ова раководство на СДСМ, пошто сега видов дека практично штитот, браникот во владата кој го оставил Ковачевски е Бојан Маричич. Јас, да не го слушнев ова, немаше да верувам. Ама откако ова го слушнев, сега веќе навистина верувам. Видите, ја Бојан Маричич нема да барам да не го обвинува господинот Мицковски, иако не е присутен како тој што го брани Антонио Милошовски, бидејќи Бојан може тоа и сам да го направи. Јас и господинот Мицковски имаме разговарано на оваа тема. И вие се сеќавате на 7 јуни 2022 година, јас му понудив на господинот Мицковски да направиме заедничка влада, каде што понудив половина од министрите на СДСМ, за да заедно ги донесеме одлуките за потребни за европските интеграции. Тој побара да не биде дел Дуи од таа влада. Јас кажав, нека кажат Дуи. Дуи кажа, нема да бидеме дел од таа влада. Тој се сложи и потоа кажа, не. Е, мислам дека друг е проблемот. Мислам дека кога господинот Мицковски зборува за Дуи, тој мисли на сите албанци. Мислам дека тој имаше проблеми тогаш и сега да биде во влада во која има албанци. Бидејќи тогаш ќе требаше да останат албански партии во таа влада кои што беа застапени. Бидејќи имале ли алијанса, алтернатива и така натаму. И мислам дека ВМРО-ДПМН нема добра историја во однос на меѓуетничките односи во државата. Бидејќи тие секогаш тоа го користеле како изговор за правење на некој голем патриотизам пред македонските гласачи. Ние се сеќаваме како беше. Тие 11 години беа заедно со Дуи во коалиција. 11 години во коалиција со Дуи не им сметаше. А што било тогаш поразлично Дуи? Во делот на тоа, кој што направил, да си одговара, јавно сум кажал,
сите инспекции, управа за приходи, финансиска полиција да работат согласно со законите и да спроведат секакви контроли. То јавно на пресконференција сум го кажал. И тие веројатно тоа го прават и да си поднесат обвиненија. За секој без исклучок дали е дури, дали е СДСМ или било што. Меѓутоа, меѓуетничките односи визави политичката динамика во времето на ВМРО-ДПМН секогаш биле користени заради пумпање на национално его. Вие знаете што се случуваше со црквата на Кале, која што требаше да биде црква на железна конструкција, каде во главна улога беше човекот кој што сега го зборувавме и членови на ВМРО-ДПМН. И низа на други такви случаи. Е, сега, јас нема вака да изнесувам лажни факти, но морам да дадам одговор. Јас ке зборувам за... зборувам за пресконференцијата што имавме. Јас зборувам за реални факти. ВМРО-ДПМН и во Тетово, и во Гостивар кохабитира и е во коалиција со албанска политичка партија. Во едната Алијанса на албанците, на господина Таравари, во другата БЕСА, на господина Билал Касани. Да расчислиме. Дали имало проблеми во времето на ВМРО-ДПМН, мислам дека треба поширок контекст да му дадеме ново што го зборува Ковачевски. Ке го подсетам. Тетово и Гостивар и знаменијата не се случија во владата на ВМРО-ДПМН. Бит Пазар не се случи во владата на ВМРО-ДПМН. Да ви редам уште примери. Проблемот е друго. Проблемот е, господин Ковачевски, дали вие се однесувате поданички и измекарски, или пак имате јасна визија како да се спротиставите на политиките на Демократската унија за интеграција. Многу е погрешно. Барем од вас не очекував ова да го слушнам, дека ставате знак на равенство кога се напаѓа ДУИ, дека се напаѓа Демократската унија за интеграција. Да беше тука Али Ахмети, и ако го слушнав тоа од него, може би ќе беше и во ред очекувано. Ама што би рекол он, како до сега, не е Али, тука сте вие, и вие сакате како до сега да продолжите да се однесувате, ме обвинувате мене, дека нападот врз ДУИ е знак на равенство и напад врз албанците. Не. Јас имам многу пријатели албанци. Јас имам многу блиски луѓе албанци. И тие знаат мојот став за албанци. Исто како што имам и турци, исто како што имам и срби, и роми, и бошњаци, и власи, и египкјани. Нема кај мене поделба по етничка основа. Нити во менталната матрица, нити во начинот на несување. Но никогаш нема да се помирам со криминалци кои што ја крадат Македонија. Без разлика од која политичка партија доаѓа. А бидејќи е темата... Можеме да се согласиме во однос на борбата против криминалот и корупцијата. Меѓутоа, еве ке подсетам на една работа, кога зборуваме знамења кога се случувале. Вие рековте дека сте во коалиција со партијата БЕСА во Тетово. Таму имаше знаме на голема Албанија. Не видов некоја ваша реакција. Владата реагираше. Како не видовте, господин Ковачевски? Па како не видовте? Зошто? Па или не следите политика, или сега измислувате. Па како не видовте? Тоа е ваш коалиционен партнер. Ама се, во Тетово, иначе не е наш ко... Иначе да, после... Како не е ваш коалиционен партнер? Кој ви е коалиционен партнер во Тетово? Е, па нели немаме коалиционен потенцијал со албанците? Сега викате, ој не е коалиционен. Не, ама, немале, ама имаат албански знамења, голема Албанија, таму е, таму не пречело, а? Не, почекайте се. И за тоа... Това сакам да ви го кажам. Ма се, слушайте ме се, оставете ми да ви дадам одговор. И за тоа реагиравме, е, професор Фајтек, најдете моја реакција, реакција на луѓе од раководството на партијата, инаку да, еве да ви биде и тоа е јасно. После овие парламентарни избори, движењето БЕСА, водено од и партијата БЕСА, водено од Билал Касани, исто како и Алтернатива на Африм Гаш, исто како и Алијанса на албанците на Арбен Таравари, исто како и движењето Низет Меджити, ќе бидат заедно со ВМРО-ДПМН со огромно мнозинство во идната реформска и проевропска влада, која што ќе води Македонија во периодот од 24 до 28 година. А доколку постават услов уставните измени? Пошто спомнувате ве денеска Таравари повторно рече дека ќе барат конкретна временска рамка, видете, за да вклучат тоа е, тоа е период кој што тоа е реторика и фолклор кој што се споменува сега предизборно и така натаму, но на 8 мај сите ние зенички ќе и видиме кои се условите кои што понатаму ќе бидат диктирани од страна на политичките чинители. Така што сите добро знаат дека ниту ја ниту ВМРО-ДПМН не прифаќаме било какви диктати,
може да се обединиме само околу платформа која што значи реформи и трансформација на Македонија. Преспоменавте укинување на балансерот како ваш услов, тоа останува. Ама зошто наш услов? Јас навистина не знам зошто тоа не го припишува. Да, е дел од нашата програма и барање. Во однос на тоа, ја ќе одговорам. Е, како вака се... Балансерот, кога говори про господин, 5 минути поминаа веќе. Не, не, не. Нас услов, видете, јас просто му шокирам. 5 минути дека поминаа. Не, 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 не. Оу, како нас услов. Е, ви измерите го времето. Не, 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 имам и за вас едно-две прашања, ќе ви ги поставам. Завршете. Еве да дадам одговор за балансерот. Не е тоа наше барање. Тоа е заклучок од извештајот на скрининг процесот, каде што самата Европска Унија вели дека треба да се напушти, бидејќи ја исполнил својата функција. Не велиме ние како ВМРО да помене. Еве, пошто 17 пати го спомена... Вие условите го поставите за коалиција? Точно, да, да го почитуваме тоа што го бараат од извештајот, во извештајот европските официјални лица. Еве 17 пати Ковачевски спомна скрининг, скрининг. Ова е дел од скринингот. Добро. Да. Туалета. Во делот на балансерот веќе е подготвен реформскиот план врз основа на скрининг процесот во кој што се предвидува комплетна ревизија на балансерот. Не. Зошто? Бидејќи се злоупотребува и бидејќи не ги дава резултатите кои што се однесуваат на професионализација врвна на јавната администрација. Тоа е многу јавно наведено. И во скрининг извештајот, меѓутоа и во нашиот патоказ, бидејќи ние поднесуваме патокази во Европската Унија. И гледате дека интеграцијата во Европската Унија носи позитивни промени. И тука нема веќе дилеми. Бидејќи тоа е усвоено на влада на која што присуствувале сите. И треба да се направи. Бидејќи зошто се злоупотребува го сите го знаеме тоа. Го знае Христијан, го знаеме ја, го знаеш и ти, го знаат и граѓаните. Од Сабајле еден човек за да се вработи во јавна администрација ќе се напише македонец, попладне ќе смени во друго, во трето ќе смени. Ковачевски, изјава за чувство тоа, зошто? Суштината Ковачевски. Суштината е дека ние сме поднеле комплетен реформски план во рамки на планот за забрзан раст на Западен Балкан, во кој што има јасно наведени мерки, активности и планови за професионализација на јавната администрација. Тоа е она што на Македонија е потребно, за да граѓаните добијат подобри услуги за даноците кои што ги плаќаат. Што се однесува до резултатот од изборите кои што го спомна господинот Мицковски. На крајот на изборите на 8 мај ќе победат партиите кои што се за Европска Македонија. Партиите кои што сакаат европска иднина на Македонија и кои што знаат дека врвните и најпозитивни промени во државата може да дојдат низ процесот на европски интеграции, а не низ некакви алтернативни сценарија кои што никој не знае ни да ги опише, ни да ги објасни, ни типа успеал во минатото. Добро. Драго ми е што конечно на крај Ковачевски призна дека ВМРО да помани коалицијата ќе победат на изборите на 8 мај, а сега само едно кратко пояснување за балансерот. Не е дека создава фрустрација. Туку создава фрустрација затоа што не градиме општество кое што се темели на вредности и мери системот. Односно, да напредуваат способните и квалитетните. Туку се напредува по етнички клуч. Тоа е лошото. И тоа го констатира Европската комисија и затоа вели да се напушти, бидејќи, согласно податоците од последниот попис, тој си ја завршил својата функција. Добро. Направивте предизборни коалиции, ќе видиме како ќе бидат постизборните, овие што се предизборните ги знаеме. Господине Ковачевски, од вашата коалиција заминаа неколку, лани Демократскиот сојуз, сега замина Достоинство, остана Љубе Бошковски, остана Љупчови, остана најлојален Ѓуриевски. Значи, прво не е така. Коалицијата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го задржа фундаментот и основата на својата коалиција, значи тука се сите прогресивни партии кои што се дел од Либералната интернационала, Интернационалата на Зелените, ние сме дел од партијата на Европски социјалисти, голем број од партии кои што застапуваат етнички заедници, така да се работи за коалиција која што настапувала и во текот на изминатите избори. Како го објаснува тоа што заминуваат? Дел од политичките партии кои што се, да кажем, ајде идеолошки профилирани или не се, често пати знаат да поминуваат од една на друга страна. Ја ви кажав дека тој со кој сум соработувал, нема да кажам никогаш лош збор. Вие гледате дека партијата Достоинство ја напушти коалицијата, после тоа утре ден имаше изјава. Ние отидовме, вика, во ВМРО, ама ако овие понудат нешто друго, тоа ќе се вратиме. Тоа не го коментирам. И самите тие кажуваат дека сме имале одлична соработка, дека таа соработка била
заснована врз основа на взаемна почит, која што ја секогаш имам со сите со кои што соработувам, и затоа и изјавите се секогаш такви, вие не можете да слушнете лош збор. Меѓутоа, она што ја поврзува нашата коалиција, тоа е она што јас го говорев овде емисијава. А тоа е јасен план за европска интеграција на Македонија до 2030 година. Господин Мицковски, дел од партиите Бело коалиција. Добро, не употреби придавката. Сега... честитам Ковачевски, првпат кажа Македонија, секоја чест, внимавајте ќе ви се налути. Може да ми се налути министерот за внатрешни работи, он најмногу ја користи. Па не верувам дека користи. Па повредите ги стигите. Партнери... се уште не сум слушнал дека да, користи. Што ви се придружија вас беа до сега во коалиција со СДСМ, предпоставувам ги одобруваат и договорот со Бугарија и преспанскиот договор, дали тоа не ви пречи? Па треба да ги прашате нив сега која е причината и како. Јас ценам дека тие препознаа во програмата на ВМРО ДПМНЕ на квалитет, прогресивен, еве да искористам зборот што користи Ковачевски, прогресивен, реформски капацитет на програмата кој што ќе трансформира Македонија, и ценам дека тоа беше причината зашто тие се одлучија да ги напуштат силите кои што ја понижија за срамија и ја пљачкаа Македонија, и се обидуваат сега да препознаат вредности кои што навистина ќе трансформираат Македонија во земја онаква какво што нашата, вашата, господинот Ковачевски, генерацијата сака да ја биде. Добро, на крајот сме од дуелот. Последното прашање за двајцата е каква е вашата прогноза за изборните резултати и дали сте подготвени да бидете дел од иста влада, некаква широка коалиција, доколку ниту еден од вас не успее самиот да стигне до 61 пратеник. Ковачевски, повели. Коалицијата за Европска единина ќе има мнозинство во собранието и повторно ќе ја формираме проевропската влада на Македонија. Стево Пендаровски ќе биде избран за председател на Македонија. Тоа се потврди и вчера, кога гледате колкава конвенција беше тоа. Дали би прифатиле да бидете мандатар доколку ВМРО и Мицковски имаат повеќе пратеници? Гледайте, а не може да формираат влада? Во парламентарна демократија. Во парламентарна демократија мнозинство формираат партии кои што имаат иста платформа и кои што прават предизборна или постизборна коалиција. Значи, вие прашувате сега прашања кои што се вон праксата на парламентарната демократија. Во однос на тоа, што е најважно за државата, јас ви кажал, ја не отстапувам од тоа. Тоа е европската интеграција на Македонија. И јас сум покажал на дело во 2022 година, кога кажав, повелете во МРО ДПМНЕ, половина од министрите ги имате за да заедно ги донесеме одлуките. Бидејќи тоа е врвното прашање кое што и го треба на Македонија. А граѓаните и на 24. и на 8. мај ќе знаат да одлучат дека само со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и со Коалицијата за Европска иднина може да имаат јасен план за коренити реформи и промени во државата, поддржани од Европската Унија преку преговорачкиот процес. Господин Мицковски. Не, мислам, во ред, нормално е, сега учествуваат на избори, нормално е да се надеваат дека ќе победат, но мислам дека ќе бидат многу непријатно изненадени и на 24. април и на 8. мај. И мислам дека ВМРО ДПМНЕ ќе биде убедлив победник и Гордана Силјановска Давкова ќе биде идниот председател на Македонија. Тука немам никаква дилема. Дали имате дилеми, дали би стигнали до 61 пратеник? Да, постои таа дилема, дали ВМРО ДПМНЕ и коалицијата ќе освои 61 пратеник. Можам да кажам дека сега се уште немаме таква бројка, согласно анкетите со кои што ние располагаме и на јавноста и се познати. Но се надеваме дека во периодот што иде, во кампањата која што почнува утре, после првиот круг председателски избори, можеме да се надеваме и на таква бројка. Зошто не? Мислев за коалицијскиот капацитет. Дали мислите дека простете, може да се случи? Да. Деве, разбрав, како 2017-та, тогаш ВМРО имаше 51 пратеник, не успеа да формира. Не, мислам дека тоа нема да се случи. Дали Левица и Знам, според анкетите, и тие ќе имаат пратеници, дали останува тоа во политиката, никогаш не велете никогаш, дали опција, коалиција со нив? Абсолютно, мислам дека кај вас на интервју тоа го кажав на емисијата, само интервју, дека во политиката никогаш не вели никогаш. Абсолютно. Значи, можни се и такви коалиција? Се е можно, затоа велам, на 8. мај вечерта се ќе биде појасно. Таму некаде кај 22 часот.
Добро, ми простанува да ви посакам успех на изборите, да бидат фер и демократски, па граѓаните нека си го кажат своето мислење, кој треба да ја води Македонија во следните 4, односно 5 години на председателските избори. Доколку имате завршни пораки и нешто ако сакате меѓусебно да си порачате, иако мислам дека имавме повеќе од 2 часа, се е кажано, но еве да оставам на вас последниот збор. Повелете, господине Кочевски. Да, јас сакам на граѓаните да им се обратам. Прво, на денешнава дебата се виде разликата која што се нуди на изборите. Тоа е една јасна визија и јасен план за европска иднина која што јас ја застапувам и коалицијата за Европска Македонија и председателскиот кандидат Стево Пендаровски. И од друга страна, една нејасна визија која на крај ќе заврши со изолација, какво што сме виделе во текот на цела една декада во државата, предводена од ВМРО ДПМН и нивниот председателски кандидат Гордана Силјановска. Јас знам дека патот кон финално членство во Европската Унија не е лесен. Знам дека тоа е тежок пат. Пат во кој ќе има многу работа. Пат кој ќе треба да правиме многу реформи. Меѓутоа, јас лично сум подготвен, ден и ноќ да работам, тие реформи да ги направиме, да овозможиме на нашата држава да стане земја членка на Европската Унија, не само заради членство, туку заради повисока економска благосостојба, подобро здравство, подобро образование, подобри услуги воопшто за граѓаните, подобро владење на правото и поголема борба против корупцијата. Тоа нашите граѓани го сакаат, тоа нашите граѓани го заслужуваат и тоа е она што јас, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, коалицијата за европска иднина и председателот Пендаровски ќе го направиме за нашите граѓани. Ви благодарам и ви благодарам и на вас за можноста да бидам дел оваа дебата со председателот на ВМРО да помене. Добро, господин Мицковски. Да, добро, да се обратиме до граѓаните, бидејќи оваа работа која што ние ја работиме, работа која што е тесно поврзана со интересот на граѓаните. Јас би сакал да се заблагодарам на граѓаните, најпрво што беа нашиот мотив и што ни дава поддршка да изминатиот период издржиме пред сите предизвици како политичка партија и како коалиција. Јас нема да зборувам во прво лице еднина, туку ќе кажам дека тимот на ВМРО ДПМН и коалицијата јасно изминативе 6,5 години ја диагностицираше секоја болка, го диагностицираше секој проблем на секој еден граѓанин во секоја една област кој што треба да се решава во периодот кој што следи. Нема да биде лесно, бидејќи тоа што ќе го наследиме е една тешка, лоша состојба во системот кој што не функционира, кој што за жал го водат корумпирани луѓе, кој што ја имаа својата шанса изминативе години да најдат решение за проблемите на граѓаните, но не успеа. Знам дека е тешко да се сопре најпрвим падот, а потоа да се кренеме нагоре, но сме мотивирани, ги детектиравме проблемите, работевме напорно да ја креираме нашата изборна програма, платформа 1198, која што содржи решенија за сите напластени проблеми кои што вие, граѓаните, ги чувствувате и кои што Македонија како држава ги чувствува. Следната кампања, однапред ви се извинувам, ќе бидете сведоци на многу невистини кои што нашиот политички противник ќе ги пласира. На многу креации, на многу монтажи, на многу работи кои што немаат никаква врска со вашата иднина. Ве молам да извините за тоа што ние како ВМРО ДПМН нема да бидеме заложници на таква кампања. Едноставно сакаме да имаме позитивен пристап, едноставно сакаме да ги решаваме вашите проблеми и проблемите на Македонија како држава. Ви благодарам уште еднашка за трпението што го имавте сите овие изминати години и ве повикувам на следните избори молчењето да не биде опција, туку сите масовно да излезете на избори и да оцените кој е тој кој што нуди вистинска иднина и трансформација на Македонија, а кој е онај кој што изминативе години ја врати Македонија години наназад. Добро.
Добро, благодарам Гоце и на вас. Му благодарам еве и на Ковачевски за ово интервју. Се надевам дека немаме лоши намери, туку едноставно успеавме да дадеме демократска пракса која на... треба да се зачува без разлика кој од вас ќе стане премиер, без разлика кој ќе биде лидер на опозицијата. Тоа е демократска практика, граѓаните во 2 часа да можат најбрзо и најлесно да ги видат разликите во вашите ставови, пред да одиваме емисијата, само да го видиме времето кое говоревте, се трудевме да биде максимално балансирано. Еве, според оваа математика, 1 час и 12 минути 52 секунди говорел Ковачевски, 1 час 12 минути 43 секунди Мицковски, ако е ова точно, значи само колку, некои 7-8 секунди сме утнале. Да оставиме уште 8 секунди да бидеме комплет. Ми беше... па ме прекина, Гоце, ама... ми беше драго и ми беше задоволство што прифативте нашата покана и овозможивте на гледачите на Канал 5 да ја видат оваа телевизиска дебата. Како што реков, се надевам дека ќе остане демократска пракса и ќе има и други соочувања. Почитувани, ви благодарам за вниманието. Се надевам дека ви го задржавме вашето внимание. Останете со програмата на Канал 5, следува кампањата и уште многу-многу дебатни емисии на Канал 5. Довидување!